Од 1 октомври се очекува да стапат на сила новите рестриктивни мерки кои ги донесоа од Министерството за здравство, а се однесуваат главно за граѓаните кои што не се вакцинирани. Со една доза вакцина од наредниот месец нема да може да влезете во кафуле, кафејана, трговски центар или било каков настан. Од октомври ќе се признава само доказ за примени две дози на вакцина. Состојбата со вирусот за сега е стабилна, а оваа мерка се воведува за да се зголеми интересот на граѓаните за вакцинирање, бидејќи сѐ уште е мал процентот на вакцинирани граѓани. Сега имунизирани со две дози од возрасното население, Сега процентот на имунизирани граѓани со две дози од возрасното население е 46 проценти, а тотална популација 37 одсто, бројка што не е доволна за да се постигне колективен имунитет. Според направените анализи, бројот на ново заболени пациенти со ковид-19 и на хоспитализирани е поголем и притисокот на болниците е поголем во градовите со најмал процент на вакцинирани, бидејќи 90 проценти од ново заболените немаат примено ниту една доза на вакцина. И директорот на Општа болница со проширена дејност Кочани информираше дека периодов е забележан значително помал број на граѓани кои што се вакцинираат, а вакцини има од видовите на Синовак, Синофарм, АстраЗенека и Фајзер.